На самиот крај од оваа работна недела, вие ги следите вестите на телевизија Свет, што имаме подготвено за денес. Останете со нас и ги погледнете по рекламите. Сојузниот министер за Европа, интеграција и надворешни работи на Република Австрија, Себастијан Курц, денеска ќе престојува во работна посета на Република Македонија. Како што е најавено за време на посетата, министерот Курц ќе има средба со македонскиот министер за надворешни работи Никола Поповски. Разговорите меѓу македонскиот и австријскиот шеф на дипломатијата, соопшти Министерството за надворешни работи, се очекува да бидат фокусирани на мигрантско-бегалската криза, македонско-австријските односи и регионалната соработка. Состојбите со загадувањето на животната средина во Република Македонија е насловена научната трибина која денеска во кинотеката на Македонија ќе организира Македонското еколошко друштво. Македонското еколошко друштво соопшти дека на трибината ќе бидат представени состојбите со загадувањето со тешки метали во сите медиуми на животната средина на Македонија, а посебно внимание ќе биде посветено на квалитетот на воздухот и водите и нивното влијание врз луѓето и живите организми. Оваа на научна трибина е обид да се обединат оригиналните и понови резултати од научните истражувања во Македонија, кои се однесуваат на загадувањето на воздухот, водата и почвата во Македонија. Целта на трибината е да ја побуди научната и стручната јавност да ги презентира научните сознанија за состојбата со загадувањето на животната средина во Македонија на видлив начин за пошироката јавност, информира Македонското еколошко друштво. Американската амбасада во Македонија денеска во магазините на Црвениот крст на град Скопје во Момин Поток ќе предаде хуманитарна помош. Помошта од американската амбасада е наменета за полесно справување со хуманитарните предизвици со мигрантите и бегалците, соопшти Црвениот крст. Помошта е во вид на опрема и е наменета за Центарот за управување со кризи, Армијата на Република Македонија, Дирекцијата за заштита и спасување и за тимовите за одговор при катастрофи при Црвениот крст. На примопредавањето е најавено присуство на американскиот амбасадор Джес Бейли, представници на амбасадата и Црвениот крст. Во последно време се соочуваме со епидемија. Според последните анализи од Конгресот на Интернационалната федерација за диабетес, кој беше одржан во Ванкувер во декември минатата година, беше соопштена фрапантна бројка од 415 милиони лица заболени од диабетес широм светот. Тоа значи дека бројката од година во година расте, како во неразвиените, така и во развиените земји. Диабетесот зазема епидемиски размери во светски рамки, а Македонија воопшто не заостанува. Напроти, и бројот на заболени од оваа хронична незаразна болест постојано расте, а најчести ризични фактори за појава на оваа болест се генетика, возраста, дебелина, стресот и сменетите животни навики како на физичката активност, така и во исхраната. Македонија не е дебела нација, но македонците како нација се надхранети. Со оваа информација го завршуваме информативниот блок. Останете со нас, во положение следуваат вестите од спортот.
еве што имаме од спортот за денес. Шарапова го пропушта турнирот во Доха. ПСЖ ќе го прави Неймар најплатен фудбалер на светот. Ван Гал, не можам да верувам дека од клубот во исто време разговараат и со мене и со Муриньо. Русинката Марија Шарапова ќе го пропушти годинешното учество во турнирот во Доха, кој го има освоено два пати во својата кариера. Таа се пожали на повреда на левата рака, поради која не можеше да настапи и во Фед Купот за Русија на мечот против холанѓанките. Таа се очекува да се врати во надпреварувачкиот ритам на почетокот на следниот месец. Шарапова во моментот се наоѓа на шестата позиција на ВТА листата. Бразилецот Неймар е перјаница на Барселона, но два клуба на секој можен начин ќе се обидат да го украдат од Камп Ноу и да го доведат во своите редови. Каталонскиот клуб му понуди на Неймар продолжување на соработката и годишна плата од 16 милиони евра, но Реал Мадрид и Париз Сен-Жермен се вклучуваат во трката за негов подпис. Подготвени се дури да ја платат и клаузулата од 190 милиони евра за да го купат бразилскиот фудбалер. Доаѓањето на Жозе Муриньо на Олд Трафорд од јуни веќе е јавна тајна во Англија. Португалецот наводно веќе ги договорил сите услови со собствениците на Јунајтед, а само се чека официјалната потврда. Но актуелниот тренер на Манчестер Јунајтед, Луи Ван Гал, вели дека не знае за ништо такво и верува дека тој прв би бил информиран ако има некакви разговори или договор со Муриньо. За крај погледнете какво време не очекува во текот на викендот. Предпладне имаме сончево време со мала до умерена облачност, попладне променливо облачност со повремени врнежи од дожд, особено во западните и јужните делови од земјата. Ке дува слаб до умерен ветер претежно од јужен правец. Максималната температура ќе биде во интервал од 9 до 16 степени. До понеделник ќе преовладува променливо облачно време со повремени локални врнежи од дожд и умерен до засилен јужен ветер. Повеќе врнежи ќе има утре во западните делови, каде локално се очекува да наврне над 20 литри на метар квадратен. До среда температурите ќе бидат во постепен пораст. Со информациите за времето го завршуваме денешното издание на вестите. Аз ви благодарам за вниманието. Со нови информации веќе од понеделник. Имајте пријатен викенд.